Добар ден, започува најновото издание на емисијата 0 плюс месеци на телевизија Телма. Слабост, повраќање, диареја се првите знаци дека детето има стомачен вирус. Деновите кои што следат после овие симптоми не се лесни ниту за детето, ниту за родителите. Притоа е важно да се примени соодветна терапија за да не дојде до губење на течности, односно до дехидратација кај најмалите. За прашањата поврзани со сите овие проблеми денес ќе зборуваме со доктор Антони Христовски, специјалист по педиатрија од Таџи Бадем Систина. Добре ни дојдовте. Добре ни дојдов. Бебињата веднаш кога ќе се родат почнуваат да блюцкаат. Родителите често сметаат дека тоа е повраќање, но не се работи за истиот проблем. Која е разликата помеѓу блюцкање и повраќање? Како да направат разлика, како да знаат дали имаат проблем или се работи за една физиолошка нормална појава? Така, често прашањето во педиатриската пракса, значи блюцкањето е нормална појава кај новородените и кај овие бебиња што се значи до 4 до 6 месеци, викаме младите доенчиња. И се карактеризира со, значи причината е така наречениот рефлукс или враќање на млеко од стомакот во погорните дишни патишта и се изгледа како едно слевање на млекото околу устата. Значи немаме никаква напор, никаква експлозивност, е нормална појава која што до 4 до 6 месеци сама се разрешува. За разлика од тоа, повраќањето обично знаеме следи претходно има мака, детето се стега, обично излегува во млас или во поголема количина имаме на повратена храна, млеко или друга врста на храна. После тоа во повратените маси често се со непријатна миризба, за разлика од предходно блюскањето, и обично детето е со некој дополнителен симптом, како што се температура, стомачна болка, нагон за повраќање. Тоа е големата разлика. Значи, ќе заклучиме, блюскањето е нормална појава, без никакви дополнителни знаци, се појавува само во првите месеци од животот, дока 4-6 месеци, не треба никаков третман. Некогаш може да биде, еве уште некој збор да кажеме, може да биде поизразено заради голтање на воздух за време на доењето или хранењето на бебињата, и општо е познато, за да се спречи појавата на поинтензивно блюскање, повраќање, потребно е после хранењето 5 до 10 минути бебињата да се држат во исправена положба. И поможа да ждригнат. Ете така, точно да така. Да го исфрлат воздухот. Така. Кога зборуваме за повраќање како проблем, кои се најчистите причини кои што доведуваат до една ваква состојба? Така, значи, овој симптом, да го кажам, заедно со покачената температура, со кашлицата, се водешки симптоми во педиатријата и најчеста причина зашто родителите ги носат децата на преглед. Особено се исплашени кога бебето почне да повраќа, или да, така, до 3 години, така, кога се помали се плашат родителите. Така, подраматично изгледа и родителите после веќе сега, после гледаме во праксата, последнаш два пати повраќање, веќе доаѓа. Така. Не е безазлен како симптом, не е безазлен, значи да се како симптом. Причините за повраќањето во педиатријата се многу, јас нормално заради времето, само неколку на кои што треба да се внимава и како лекари, како родители, тоа се најчесто овие, веќе ги спомнавте, заболувања вирусни или бактериски на дигестивниот тракт, на стомакот, значи на цревата, понатаму при други воспалителни процеси како што е ангина, како што е воспаление на ушите. Понатака, оно што е многу важно, при одредени хирушки состојби, познатото слепо црево или проблеми вродени или стекнати хирушки проблеми, каде кое што е многу битно и за лекарот поготово да ги развои, што е за конзервативен третман, а што е за хирушки третман. Понатаму, да не заборавиме, треба се спомнат и проблеми поврзани со процеси во главата, во главчето, значи на децата, удари, евентуални падови, воспалителни процеси. Така да овие се најчестите, околу 90%, мада целата таа палета е огромна на болести кои што доаѓаат со повраќање. Так.
Родителите, кога ќе го донесат детето на педијатар, го поставуваат прашањето зошто му е тоа дете повреќе, дали е вирус или бактерија, или пак е можеби трување. Се плашат и да не има некое трување со храна. Дали може да се разграничи за што се работи? Можат ли родителите да проценат за каков проблем е, дали е трување со храна или пак е некоја вирусна или бактериска инфекција, или тоа е комплексно воопшто за педијатрите? Дури ние не можеме, не само родителите, и ние не можеме на почеток, се вика анамнестички од првите податоци што ќе се добијат, да разграничиме за што се работи. Сите се со слична клиничка слика, веќе кажам, значи сите овие што ги спомнавте, вирусни, бактериски, дигестивни пореметувања, понатаму може да бидат предизвикани, како што рековте, од интоксикација или труење со храна. Да не е директна причинител бактеријата, него токсините кои што ги лачат бактериите. Конкретен ќе бидам, тешко е на почеток да се клинички одреди, затоа што идат со слична клиничка слика. Значи, тие децата доаѓаат, лошо се осеќаат, повраќаат, може да имаат покачена температура, може покасно да се јават евентуално и течни столици, диареја, што е денешна нели тема. Така да слично кај сите, слично изгледаат клинички така, на почетокот кај сите. После ние ги диференцираме врз база на испитување доколку е потребно, поготово тие културелни испитувања што ги кажуваме, значи испитување поготово на столицата, на храната, на значи на некои крвни испитувања кои што ги правиме, кои со кои што може да диференцираме за што се работи. Дали се работи за бактериска инфекција, дали вирусна, или се работи за евентуално трување со храна. Значи, тоа е Так. Во овој дел од емисијата да ги вклучиме и гледачите со нивни прашања, ќе оставиме тука простори за нив 3076677, слободно јавете се на овој број и поставете прашање кое што е поврзано со денешната тема. Тука се јавува како голем проблем дехидратацијата, особено доколку детето истовремено повреќе и има диареја, односно има пролив. Тоа е всушност губење на течности од организмот. Зошто децата се толку подложни на дехидратација, за разлика од возрастните? Така. Значи, тоа е и главниот проблем од овие веќе спомнати нарушувања, односно настанува дехидратација или губиток на течност. Кратко, децата се во принцип многу поосетливи на дехидратацијата и тие се познати во науката. Причини, прво, детскиот организам е во својот состав има повеќе вода него возрастните, некаде околу 75-80% е детскиот организам, како што одиме према од поголемо дете кон новородено, е составен од вода. Второ, површината, тој е однос површина со тежина исто е поголем, така да многу полесно се губат течностите. Понатака организмот на децата е многу поактивен, е како метаболизам многу позабрзан компарирано со возрастните и поради тоа му е необходно поголема количина на вода. И четврто, знаеме некои децата и не ни знаат да кажат дека се болни или дека не се напили вода, па да трчаат, да играат без да осетат, па да веќе ги гледаме како колабирани, истоштени, односно со знаци за дехидратација. Тоа се основните причини зошто е детскиот организам поосетлив на овој губиток на течност. Ке продолжиме со дехидратацијата, но најнапред да ги вклучиме гледачите со нивните прашања. Добар ден, повелете, кој се јавува? Поздрав. Поздрав и до вас. Поздрав. Имам прашање до докторот. Бебето има непуни 2 месеци и до сега ниту еднаш нема ниту повратено, ниту блуцнато. Дали е тоа знак за нешто дека не е во ред или нема место за паника? Така, значи не блудска, така? Да, ниту еднаш за овие 2 месеци, значи нема повратено, дали не е ухрането, дали му е малку, а да потенцирам дека е експлозивно само на доење. Така. Ви благодарам што се јавивте. Тука не гледам проблем, не мора да значи дека сите мора да блудскаат, дека мора да повраќаат, ако детето добро си напредува и сите други прегледи се во ред. Не гледам никаква причина за загриженост. Одговорот е да не се секирате, никаков проблем тука нема. Нема простор за грижа. Имаме уште еден гледач кој што е на линија, можеме да го вклучиме во програма. Добар ден.
Добар ден, на телефон. Ау, добар ден. Да, добар ден, повелетам по програма. Здрав до гостинот. На телефон мајка од Скопје се јавува на три дечиња. Така. Што ќе се вклучив пред малце во емисијата, па сакав да прашам. Со првото и со второто дете искусив ротавирус, за кој што бесме хоспитализирани во болница и навистина еден неубав вирус со многу повраќање, многу течни столици и моравме да се хоспитализираме. Прашањето ми е, постои ли некако, како може да се заштитам еве за третото дете да не иде за тоа, бидејќи навистина е неубаво искуство. Постои во Трансфоз вика дека има некои вакцини. Так. Како да ги заштитиме децата што одат во градинка од овој ете неубав вирус, да речам, бидејќи стварно детето таа килажа што ќе изгуби тогаш треба навистина долг период да ја поврати истата. Так, истоштувачка состојба е тоа. Так. Да, да. Ви благодарам што се јавивте. Што да. Советувате во ваков така. Случај, бидејќи доста често децата го добиваат ротавирусот. Да, ова е и во моментов современа тема ова која господјата да и ние сега дискутираме е актуелна. Ќе бидам краток. Да, за ротавирусот постои вакцинација. Значи, та не е задолжително, да, не е задолжително, така, тоа се значи не е задолжително, да и изборна, так, е изборна. Да дадат на своето дете. Постојат мерки, оние се општи мерки на заштита, хигиенски, така наречени хигиенски мерки на заштита од ваков тип на инфекции. Тоа е пазење нормално колку што можат децата по градинки, по сите јавни собирања да се тоа оствари. Иначе кратко постои значи таа вакцинација, општите мерки на кое што секое дете од мало се учи и не е сигурна заштита нормално од овие ротавируси, тоа можам да кажам. Значи, тоа е заштитата. Меѓутоа, за да ве охрабрам, за да помалку се секирате, се гледа, не сте имале лошо искуство со првите две деца, не мора да значи дека секое дете и на секоја возраст, доколку е помала, мислам дека мора лошо да помини. Поготово ако на почеток, доколку одма кога ќе се појават првите знаци, се преземат по адекватни мерки, адекватна хидратација и све што треба од почеток. Така да, тоа би во најкратки црти било одговор на вашето прашање. Споменавте соодветна хидратација. Ајде да се навратиме малку на тој момент кога децата повраќаат. Понекогаш родителите од страв детето да не дехидрира, му даваат вода. Инсистираат да испие цела чаша вода, па веднаш потоа уште една чаша води слично. Дали треба детето да прима толкава количина вода во случај кога повреќа? Така. И тоа е исто одлично прашање. Први веќе кажавте што е првата помош и првиот третман на вакви состојби на диареја фактички и на повраќање. Тоа е хидратација, која што и точно така во прв момент почнува со обична вода. Може да се дава. Не е препорачливо нонстоп тоа да биде средство за избор за понатака, за понатамошен третман, значи наредните часови, затоа што кратко има губиток при овие процеси на диареја и на повраќање на така наречени електролити, оние состојки на кои што се губат преку желудечниот сок и преку цревниот сок. Така да во почеток да треба да се дава. Одговорот е и покрај тоа што детето повраќа, затоа што дел останува по оној принцип познат на често, а помалку. Значи, одговорот е да, со вода на почеток, а после тоа доколку има да се продолжи електролитите. Пред да го вклучиме гледачот, само можеме да споменеме што содржат електролитите, односно тие што се прашоци. Така. Во кесиче кои што се растварат. Така, тоа е едно од ударните средства за добро рековте за третман на овие состојби. Кратко се содржат вода, тие се кесички, водата се раствара. Така. Целиот раствор мислев. Содржат електролити и содржат гликоза во одреден состав погоден за организмот да го апсорбира, да го како што треба, значи правилно да го апсорбира. Содржат значи електролити и шеќери содржат. Смеа да се дават на бебиња под 6 месеци? Не е препорачливо, обично над 6 месеци се дава, до тој период се дава најубава кој се дои да се продолжи со доење, значи не се во групата, да. Над 6 месеци може комотно да се користи. Ајде да го вклучиме следниот гледач во програма, да го слушнеме неговото прашање. Добар ден.
Добар ден. Повелете. Се јавува гледачка баба. Така. Сакам да прашам, дали... Така ве слушаме. Добар ден, ве слушаме во програма сте. И догодителката. Благодарам. Еве, разбравме дека имаме една баба на линија во програма. И да прашам нешто. Дали е дозволено додека мајката го дои детето да држи диета, пошто ете? Так. Ве слушаме, продолжете да зборувате во ред, го разбравме вашето прашање. Ова ќе биде темата во четврток, меѓу другото ќе имаме тема исхрана на дојлка. Се надевам дека ќе биде интересно, тоа проследете го во четврток. Така, а сега ќе добиете ве накратко и одговор на тоа прашање од педијатар. Благодарам што се јавивте. Добро прашање, накратко ќе одговорам. Значи, не, одговорте, не, нема потреба од никаква специјална диета кај мајката. Порано, може би и сега, има некои ограничувања по однос на, да кажеме, кај мајки дојлки, и ви спомнавте дека се, за тоа се интересирате, кај мајки кои дојат, да ги избегнуваат тие така наречени мешункасти производи, граф, грашок, лека, да не ги набројам, заради појава поголема појава на тие бебешки грчеви, што сте чуле, меѓутоа и тие сега во најновиве... Тие препораки да се применуваат. Така, во најновите истраживања, најнови препорак, и тоа дури е се исфрли. Значи, нема препорака за некаква диета. Мајката треба нормално да се храни, со тоа ќе завршам, да прима доволно течности, за да има доволно млеко, тоа е одговорот на вашето прашање. Еве сега веќе кога споменавме дојење и имаме тема бебиња со диареја и со повраќање, дали дојењето, мајчиното млеко се препорачува во случај бебето да има ваков проблем и дали е тоа можеби клучот да не дојде до дехидратација? Така е, така е. Значи баш деца кои што се на дојење, едно од предностите на дојењето е се и овие состојби. Има многу што да се зборува, ја само два збора ќе кажам, дека тоа е најпрепорачлив третман и исхрана, значи да се продолжи со дојењето и покрај што детето ќе повраќа, ќе има диареја, затоа што во составот во самиот состав на мајчиното млеко се оние неопходни материи кои што, да не ги набрам, ги има доста, кои што го штитат детскиот организам, бебешкиот фактички организам од евентуални подлабоки промени. Така да, ова е една од причините зошто сите педијатри форсираат дојење, меѓу едно од десетиците предности кои што ги имаат по однос на адаптираните или оние вештачки млека што ги викаат. Што се однесува до исхраната кај децата, кај поголемите деца? Дали треба се инсистира во овој период кога имаат пролив, кога имаат диареја и повраќаа? Дали треба се инсистира да јадат? Или се верува детето е болно, треба да јаде повеќе за да закрепне? Но дали ова важи правило и во овој случај? Воопшто дали тоа правило важи кога детето е болно да се инсистира да јаде? Однос на храната. И дали треба да се спроведува некоја диета, односно смели да пие млеко во детето во тој период, сокови и слично? Така. И тоа е класично прашање и одговара на темата. Значи, ова се познатите препораки, нормално со одредени искуства на поедени педијатри. Во првите 24 часа, значи првиот ден, кога се симптомите на повраќањето поизразени и самиот организам, и самото дете кажува дека не може да прима храна, тогаш е пожелно да се врши добра хидратација. Со овие средства веќе ги спомнавме. Вода, електролити, ајде ве, на почеток со електролитите, со вода и со евентуално чаеви. Тие се, значи, препорачливите течности. Другите не во смисла, веќе спомнатите, јогурт, млеко, не во ова фаза. Значи, не се за ова фаза. Понатаму, кога ќе смири повраќањето, нормално, желудникот е надразнет, не е пожелно одма да се започне со нормалната исхрана и пожелно е така наречената диетална исхрана која што ја спомнавте, каде што влегуваат по однос на овие јаглени хидрати, да кажеме препечен леп или тост, банана, ориз, кромпир,
моркови, тоа е таа диетална исхрана која што кажувам и која што првиот ден е препечени јаболка, да не ги заборавиме, тие се така наречената апсорбентна храна која што со која што треба. Со лицата, така, стега со лицата, дава одредена енергија. Кратко, не треба детето да гладува, значи не треба да чим почне да прима храна, треба соодветна храна да прима. Тоа е ова кое што ја набројав, соодветна храна. И еве конкретно во тој ден, да го кажам, првиот ден, да се избегнуваат млекото и млечните производи, значи да се избегнуваат. Тоа е поднос на храната. Поднос на другите работи, пробиотики, електролити, тоа е веќе друго прашање. Тоа веќе веќе следното прашање, дали децата треба да пијат антибиотик? Се случува ли некогаш да има потреба да пијат антибиотик доколку имаат ваков проблем и кога е потребен пробиотик? Така. Значи во еве прво за антибиотики одговорам, затоа е веќе доста расчистено прашањето. Видовте и сами кои се најчестите причинители за овие состојби инфекции, тоа се вируси, кај што значи не треба, ќе скратам, не треба. Ако е бактериска, исто е јасен ставот. Кај најчестите причинители на овие бактерии не треба да се дава антибиотик. Така, дури антибиотик. Баш прочитав и кај салмонел и ешерихија коли не е необходна секогаш антибиотска терапија. Требало да се направи типизација на бактеријата. Е, така, значи, не треба, затоа што во принцип познато е дека доколку се антибиотски третира, без се у детали да навлегуваме, и поголемо клиценоситилството, значи тие бактеријата по долго време ќе ја носат, а и без антибиотикот со овие мерки кои што ги спомнав, на храна, пробиотици и електролити, значи сите тие супортивни мерки, болеста ќе помине. Се употребува, да, меѓутоа не на своја рака, се употребуваат кај многу, тоа значи доктор треба да одреди, кај новородени, кај мали доенчиња, кај што имаме, значи кај деца кај што нема имунитет, при тешки состојби, доколку имаме лекарот процени дека се работи за тешка една инфекција, размислува и антибиотик да даде. Иначе на своја рака давање не. А во однос на пробиотиците, има сега на пазарот на вистина многу пробиотици. Кога детето има диареја, дали секој пробиотик помага или треба да се прими оној кој што е наменет за течна столица, односно за нормализирање на столицата? Има, така, точно. Пробиотиците, тие се сега едно така од хитовите во општо во медицината, не само со оваа тема. Ќе скратам, че тоа се живи материи, живи бактерии кои што се вештачки даваат, значи, преку разни прашоци, капсули, се дават во организмот, ја нормализираат цревната флора, каде што и е најголем фактички имунитетот, кај што ствара најмногу, најглавен имунолошки орган, ќе кажам. И конкретно на вашето прашање, има, точно е така, има повеќе видови на тие пробиотици, на тие бактерии фактички, кои што се даваат за одредени состојби. Едни ги има за алергии, едни ги има за после антибиотска терапија, други се овакви диарела. И за зајакнување на имунитетот веќе има. Така, ги има повеќе, треба во консултација. Значи, одговорите не, најдобро во консултација со доктор да се одреди кој пробиотик е соодветен за, еве за ова, што кажував, за диареални синдроми. Значи, постојат такви препораки. Доколку се јават вакви симптоми кај детето, дали веднаш мора да се појде кај педијатар или пак може некогаш одредена состојба да се истретира и без паника во домашниот збор? Точно, се гледаме вака во ординацијата, многу често состојба е. И затоа ќе дам пар на препораки за да нема некогаш непотребно доаѓање, а некогаш па да се седи дома и да се дојди покасно. Така, ете да. Така. Тоа е баш и ова е одлично напрашање. Кратко, не треба родителите на секое еднаш, два пати, ако повратило детето, ако при тоа немало некоја содржина, да кажеме со крв, со некаква сомнителна содржина, да кажам, да веднаш тргнат на доктор. Поготоа ако не е многу често, ако после тоа детето си продолжи да си игра, е да кажам во една релативно добра состојба. Треба само да се следи, да не се инсистира на хранење, ова што кажував, неподнос на течност, еве со вода, со не мора одма со електролит, нешто значи да дава често амалце. Толку околу тоа и доколку не е пропратено со некои симптоми како што се покачена температура, лоша обста состојба, значи доколку е состојбата добра, се пожелно дома да седи и да се следи состојбата. Е, сега кога треба да се дојди,
треба да се дојди доколку, еве, веќе спомнав, има лоша општа состојба, висока температура, пореметено, значи свест, дополнителни знаци како главоболка, јака стомачна болка, надуен стомак, тие се има и други, меѓутоа овие се главниве каде што треба да се јават и тоа побрзо на лекар. Доколку еднаш два пати повраќање и добра состојба си продолжи да се игра, нема потреба одма да се трча на доктор. Ви благодарам, доктор Христовски, што бевте дел од 01 Плюс. Навистина, корисни совети и препореки за родителите. И, ете, значи може да останат и смирени понекогаш во ваква ситуација и да реагираат соодветно во домашни услови. Ви благодарам. Да, молам. Тука го заокружуваме денешното издание. Се гледаме секој работен ден од 12 до 12.30 во рамки на утринската на Телма. Пријатно.